Брат, што ми направи, брат? Ајде се ритмираме малку. Значи, пуштајте донации за трансплантација на коса, овој ќе ми изгори. Крунас Барбер Шоп. Ако сакате да изгледате вака или уште поубаво вака, што бе ти? Ајде вака. Како бе вака, види го. Чекај да те видам. Па не е лош бе, а? Тебе круна те шишаше? Нормал. Значи, доколку сакате да имате ваков фејд, ваква линија, ваква брада, да имате боди каунт дури 37. А денешниот круна ќе бидам јас. А? Дечко, ти слободен си, фала ти многу. Го поканувам. Круна Никола Атанасовски. Секој што мислеше дека се презива Круновски, се лаже. А знам дека го знаете поголем дел од градот и денеска, брат, ајде кажи на гледачите што ќе бидам јас и што ќе правиме ние. Моментално ме мењаш мене. Ама чекај, кај е прометот ако те мењам тебе? Нема промет, денеска дан Аха, окей, окей, giveaway денеска, значи. Денеска е giveaway, максимум. Како, случајни минувачи? Не, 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 денеска шишаме случајни минувачи, значи кој влезе у дуќан, тој го шишам. Е, у 8 отвара Круна, така да. Не, 9 отвараме, 9. Ето, 9 отвара, да, не резервирајте пред 9 и денеска сум? Бербер. Денеска јас шишам. Океј, денеска сме пред Крунас Барбер Шоп, една од најдобрите, да не кажам и најдобрите берберници во Аеродром и Скопје. Ајде, дечки, повелете. Влагате и мириса на Джеймисон. Се шалам. Значи, брат, имаме колку? Имаме една, две, три столици за шишање, така да во 20 минути може тројца се шишаат. Значи, после денешното видео јас си отворам мој локал до Круна и да видиме кој е појак. Ја ќе... Не, дечко, него ја ќе отворам, ти ќе шишаш, да се разбереме, јас сум газда. Имаш некој резервирано? Немаме никој. Чекаме да се јават и се јавуваме. Е, униформа, облакам. Круна после ова затвара дуќанот, отварам јас Поповиќ Барбер Шоп. А ова види. Е, па брат, големи раце имаш, јас сум метар 20. Метар и кебапче. Никој не доаѓа, бе, чека, колку е, 12, не. Нема. Никој не ќе да шишам, никој не ќе да шишам, брат, што да правам сега? Па видео ќе ми пропадне, бе, видео ќе ми пропадне. Нема, па ќе дојде. Е, дечки, извини, да работите. Да, бе, брат, работиме. Може. Ај, Владе. Се шишаш? Да, бе, ќе видам. Охо. Абе, за шишање. Повелете, повелете. Ајде. Тука лево е. Лево? Ајде, колега, ајде ти, ајде бе, работи. Како сте ви, господине, днес? Чираку, не го праша дали сака Джеймисон, кафе. Не, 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 ова, моиве деца не ги бивам. Дечко, како правиме денес? Па, брат, горе ништо не ми чепкаш. Горе ништо не ти чепкам, окей? Ништо, ништо. Од страна? Од страна само фејче? Едно дрско фејче. Да, окей, да знаеш, поскапени. Готово, нема проблем, имам ја пари. Окей. Понисок, понисок фејд. Понисок, така, значи од тука вака. Не, не, од тоа. Окей. Од овде вака. И гледај се, овде не го дига многу високо. Ајде. Кај што има повише коса, не го фаќа, не баш многу. Абе, чирак, ти ли ќе ми кажуваш? Извини, чирак. Подоле спушти, подоле. Какви линии правам, еј? Кој пишал нешто коментар за ова, иде бан. Аца Лукаш. А, да, ние. Значи, ние во Круна, ова да знаете, ова беше тест дали ќе приметите, секогаш со ракавици. Хигиената на прво место. Хигиена на прво место. Ја започнавме линијата, сега идеме да ја направиме линијата. Вака одоздола, така? Да. До линијата се. А ова како да му го фатам, да? Вака. Собери го цело вака. Окей. Нели лесно беше, бе? Да. Другар, шо правиш, другар? Ми го скина увот. Абе, лесно било ова шишање, ти. Полека. Ја од утре кај Круна си работам. Пари ќе правам. Не ќе се замарам со YouTube. Исчистија машина. И онака не те бива за YouTube. Еве, имаме нов муштерија, гледате дека е се окей. Ај се упцето како прошлиот пат. Е, така, немој грубо, само полека, не. Е, така. Со ивицата. Е, е. Чирак, ќе може ли на вода со шеќер, не ми е добро од овој што ми направи. Сакаш кока-колче? А, чирак, шо? Ја да пробам да видам дали може ова. Не стискај многу, не обратно. Обратно. Така? Е, така. На пола милиметар под тоа, од линијата. Па ти те боли? Не иде добре, пази. Фейк. Се изгледа. Ова? Окей. Да, учиме нов стил. Е, така. Океј, идеме сега со ова. 3 милиметри, ова, 9. Со ова? Тројка, да, сега. Зализак. Па, зализак сунце, тоа. Добро, заврши тамнелот. Да, бе, брат. Абе, добри сме со двојка, брат. Топ. Ај, кец, на кој трес. Сите ќе гледаат до мене, нема да гледаат до фризурата. Од мојот поглед снима. А POV сакаш? Чек. Ајде POV. Ајде така. POV Поповиќ. Брат, ти шише ме, мене не ме шише преку камера, друго. Значи, еве почнавме да го правиме фејдот, сега сме со 0,5. Значи, пуштајте донации за трансплантација на коса, ќе ми изгори. Палиш кога топ ме топиш кога трип. О, бейби, баш си мој тип, ме палиш кога топ ме топиш кога трип. Палиме. Добро, за ноќ. Тука ми се, не ми се у бедарка се. Чекај, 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 чекај. Овој ме издрпа, другар, цел! Што ти направи? Ме издрпа! Е, педер! Педер! Баш си ми, о, бейби, баш си мој тип, ме палиш кога топ ме топиш кога трип. Мижи, мижи, маца. Што правиш, бе? Хедлајн, хедлајн. Ама немој со тоа, брат. Максим, тројката до овде ќе ти дојде, така да ова нема. Глеј кај ти е косата, не ти постои ова сега оти паѓа. Значи ти не се секирај. Ево, тука за да можеш, ето. Брат, што ми направи, брат? Ако фатиш горе нема нула, ќе треба нула. Абе, оваа изгледа таа боле. Не, оваа земја. Како да направи? Нема, гледај, тројката како да е до овде ти фаќа. Тоа ти стеќе. Е, ама гледај колку боле се. Ајде, седи, бе, малку. Седи, седи. Што правиш, бе? Абе, не те исиша, брат. Па ништо немаш, чекај. Брат, што правиш, бе? Дали си нервен? Седни! Седни! Ваша скава? Со жилетот вратот ќе ти го исече. Тргни го жилетот да не го гледам. Уште еднаш таква грешка, толку ти. Може? Сега ќе му падне ова и ќе треба уште една машинка да скршиме. Вака да го. Ме сооблака ко на претрес. Па мора брат да ја скртиш, нема да стои. Фрла магија ко шаман. Мења пози и ме носи у нирвана. Доле на колена, драма. Две у едно и кучка и дама. Сака да знае све кој ција. Али ве што крија. Мачиња туѓи моја дија мија. Али само ти ми пријаш. О, бейби, баш си мој тип, ме пали. Джи, джи. Ова е тоа што го сакате? Да, фала ви. Кај е тоа алкохолот да му ставам? Не ми ставај ништо, јас и оно. Ми те дрокира веѓата друго. Снимаш? Максим се снима. Ајде бе, шоц! Стигнавме до крајот на ова видео, ево крајниот резултат, значи ве молам, видете каков искусен бербер сум. Можете да резервирате кај мене у DM, шишам и жени. И јас шишам жени. Погласно? И јас шишам жени. Круна, ја мислам дека добро го ишишав, брат. Јас сум изненаден. Од мене? Да. Кај да ја го затварам и го зијам овој локал и до него и сите муштери му ги зијам. Еве ви го Инстаграмот на Максим тука, тука ви е на Круна. Кој сака да резервира, таму го има бројот. И тоа е тоа. Ставите 300 лајкови за part 2 и се гледаме во некое наредно видео. Ајде, зец. Бейби, баш си мој тип, ме палиш кога топ, ме топиш кога трип. О, бейби, баш си мој тип, ме палиш кога топ, ме топиш кога трип.